Во стамбена зграда кај панагирот на улицата Охридска број 33, станарите се соочуваат со проблем од напукната надворешна водоводна цевка, од која водата им ги полни подрумите и предизвикува непријатна рија во нив. Барале да интервенираат од комуналното јавно предпријатие Водовод и од општината, меѓутоа водата и понатаму се акумулира во просториите. Имаме голем проблем со водата, веќе во 15 години. Идеме кога вие ќе дојдеме утре, идеме кога другите ќе дојдеме другите, никој не доаѓа, викам никој ништо не презил. Во што се состои проблемот? Што се случува? Па има пуката некоја цевка и вода тоне доле, тече подрумите. Ускривницата пуна е вода, толку до колена води. Има жаби, крекат жаби, се кучиња ги спијат тука. Па да се најде некоја решение. Не ви кажам, ако тебе ни ќе помогне малку, само се реши проблемот. А тоа има некоја цевка пукната тука и од неа тоне тече доле подрумите. Во сите стане води, еме никој. Ќе дојаме, нема ќе. Идаци. Поплави за подрумите, не може да ја користаме за ништо. Зградата целата испука, имате снимка, има там на снимката, ќе видат. Сите лажат. Некој ништо не презима, ќе дојаме, идаци. А ние се мачаме тука. Бидејќи не е лоцирано точното место на дефектот на цевоводот, станарите се сомневаат дека тој може да биде во самиот објект што може да предизвика други далеку посериозни последици и загрозување на неговата безбедност. Во секој случај, порано или подоцна, проблемот ќе мора да се реши.